Петмина поранешни членови на ДИК бараат уште една година да земаат паричен надомест од комисијата. Барање за апанажа до собранието поднеле поранешниот председател Александар Чичаковски, избран од редот на експертите, Игор Милев и Виолета Дума од СДСМ, Супхи Јакупи од ДУИ и Силвана Бонева од ВМРО ДПМНЕ. Доколку собранието ги прифати нивните барања, тие уште една година ќе земаат плата од ДИК со ист износ како кога биле на функција. Поранешните членови на ДИК Реджеп Прекупица, Атанас Урумов и Сашо Срцев се вратиле на старите работни места. Оставките на членовите на ДИК дојдоа по големиот јавен притисок, кој беше предизвикан кога амбасадорот Бејли обелодени дека си поделиле 12 бонуси за изминатите изборни циклуси. Членовите на ДИК се правдаа дека одлуката е законска, но подоцна сепак подлегнаа под притисокот за морална одговорност. Дел од нив изјавија дека парите ќе ги вратат во буџетот. Од 9 члената комисија, единствена која не даде оставка по скандалот е Ермира Асани Салија од партијата Беса, која го замени Бедредин Ибраими непосредно пред локалните избори. Таа изјави дека не гласала и дека не чувствува одговорност, а приликата ја искористи за да се пожали дека е материјално оштетена, бидејќи не и били исплатени патни трошоци. Сумата која членовите на ДИК за време на нивниот мандат ја земаа за патни трошоци, исто така беше во досието со скандали што ја тресеа Државната изборна комисија. Дел од членовите не прифатиле да користат службени возила, што им овозможило да земат поголеми суми за патни трошоци од реалниот трошок. Сомнежот за злоупотреби со патните трошоци се уште се неистражени.